Синоќа на спортските терени во дворот на гимназијата во Кочани се одржаа полуфиналните натпревари од турнирот во мал фудбал, што локалната самоуправа на Кочани го организира по повод Петровден, празникот на градот. Па да, вчера завршија двете полуфинални натпревари. Во првата утакмица се сретнаа Истра и Македонија Горни Подлог, победи Истра. И втората утакмица од 20 часот се сретнаа Вемблеј и Масив Дизајн. Победи Вемблеј со 4:0. За разигрувањето за третото место ќе се сретнат Македонија Горни Подлог и Масив Дизајн и во финалето ќе се сретнат Истра и Вемблеј. Очекувате или за најдобрите ќе бидат доделени награди, признанија? Па да, секако, тоа е традиционално, значи покровител е општината Кочани. Се обезбедени, значи, за првите три места пехари, потоа имаме обезбедено, значи, она котизација која имат дадено екипите по 3000 денара и додатно ќе има, значи, 9000 денара и од локалната самоуправа. Со тоа што, значи, тие ќе бидат поделени, така, значи, за прво место ќе има 15.000 денара, за второ место 9000 денара и за трето место 6000 денара. Ќе има за најдобар голман награда, ќе има за најдобар стрелец и најдобар играч. Финалниот натпревар од Петровденскиот турнир во мал фудбал помеѓу екипите на Истра и Вембли започнува утре вечер во 20 часот, а по него следува прогласување на победниците.